Денови што и припаѓаат на црквата, на верниците во потрага по вистината за благосостојба. Денови, недели или со години сакаме честност, искреност, саможртва, себе преиспитување. Дали станавме себични, колку сме алчни, зошто сме бедни, како да се сакаме, кога да простуваме. Понатаму, прашалници се за нас и за нашите изворни приоритети, знаење, воспитување. Нема поголема исполнестост за свештенството кога храмовите се полни со народ, но не само за Божик или за Великден. Има милиони желби што ни зрачат низ пламенот од свеќата. Ова е вовед на уште едно издание. Божикно, празнично. Гледајте не. Зошто стануваме лоши, себични, помалку самобендисани, тврдоглави? Времето, атмосферата во која што живееме е крајно самолюбива и крајно егоцентрична. И не го подготвува, не го турка човекот во прегратките на другиот. Масовно, широк е патот кој што води во пропаст, но гледаме дека луѓето кои што одат по него стануваат доминантна категорија. Македонската православна црква, да потсетам, веќе влегува тоа ќе биде втор Божик, што ќе го слави како црква која доби согласност со Српската православна црква за автокефалност, но се уште останува православниот свет не признаена целосна автокефална православна црква. Дали Палчо имал поддршка од дел од владиците? Палчо имаше веројатно не само поддршка, него дел од владиците на синодот го пумпаа со информации да плюка по другите владици. Не и требаат на црквата луѓе херои кои што се подготвени да убиваат, да тероризираат, да измачуваат, да се изживуваат, да навредуваат други луѓе. Кој е за вас најголемиот предизвик? Да се обидувам одново и одново да ги гледам убавите работи во сето ова лошо што не обкружува. Христос рождаец, ја славите, Христос небес ја штите, Христос на земли возносите сја, Појте, Господјеви, ся земја и веселие, Воспојте, људие, јако прослави. Пред 5 години синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија го назначи за нов владика епископот полјански отец Јаков Стопски. Тој го има статусот на викарен епископ во Струмичката епархија. Хиротонијата се одвиваше во ноември 2018 година. За прв пат по еден век чинот беше во манастирот Покров на Пресвета Богородица. Во овие предбожикни и деноноќа свештенството е со своите патства, но и во часови на своја осаменост и прочистување. Токму на овој празничен ден, гостин во ова издание на Триник е отец Јаков. Отец Јаков, веројатно ова е година која изминува и секогаш на крајот од секоја година и на почетокот на новата година се преиспитуваме кој сме, и каде се движиме. Која е вашата порака? Видете, за човек на црквата нема дилема тоа каде се движи, каде се упат или која е неговата цел. Човек кој што живе во црквата, тој го следи курсот кој што ја движи црквата. Кормиларот на црквата е Богочовекот Христос и црквата, незиниот пат, незината крајна дестинација е Царството Небесно. Така што тоа е нашата крајна цел. И моја како на човек, како на епископ, како на христијанин е Царството Небесно, прегратките на нашиот триипостасен Бог, на Отецот, Синот и Светиот Дух, и согласно тоа секое друго пренасочување, било каква друга дистракција или друга насока во која што би почнал да се движи нашиот живот, или самите ние, би било промашување на целта. Така што, убаво рековте, секако дека
ние зборуваме за вечноста, дека е наша крајна дестинација, но и како мораме да се приспитуваме не на крајот на годината, туку на крајот на секој ден. Заради тоа што во голема мера нашата вечна екзистенција зависи од она што сме го изградиле, најпрво самите себе, во какви личности сме се обликувале, дали сме станале слични, дали сме се вподобиле на Христос во овој живот. Тоа е и смисла на нашето постоење, да станеме слични на Него. Дали се движиме во вистинска насока? Многу често си го поставуваме прашањето дали она што го правиме, дали одлуките кои ги носиме се правилни во вистински момент. Па, видете, човек мора се да испитува и да проверува согласно некој критериум. Најголемата опасност е самите на себе да си бидеме критериум. И се да мериме и да испитуваме согласно некоја наша мерна единица. Дали сме доволно самокритични? Па, заправо тоа, самокритичноста сметам дека е и одличен опит дека се развива во онаа мера во која што човек е способен за заедници, во онаа мера во која што живее во заедница. Затоа велам, не смее да биде нашето јас, оска околу која што ќе се движи нашиот живот или, како да кажам, мерилото согласно која што ќе се мериме самите себе си. Секогаш заедницата, таа односот со другиот. Дали имам доволно љубов да го покриjem, да го љубам другиот, особено кога тој мене не ме љуби, кога греши, кога ме повредува. Љубовта кон непријателите е краен и совршен императив во христијанството. Дали луѓето, водачите, општествата се во една нова арена на борба? Зошто стануваме лоши, себични, помалку самобендисани, тврдоглави? Па видете, времето, атмосферата во која што живееме е крајно самолюбива и крајно егоцентрична. И не го подготвува, не го турка човекот во прегратките на другиот. И не се учиме налик на распнатиот Господ наш да ја шириме својата преградка. Тоа честопати може да биде болно, може да биде да не е пријатно искуство, но секогаш е вистинско. Заради тоа што во пресрет на распнатиот Бог, во пресрет на другиот, на секој еден човек за кого што умре, тој Бог и стана човек, на тоа е воедно и празникот. Бог се воплотува и стана човек, можеме да одговориме со расширени раце, со жртвена преградка со која што ќе го прегрнеме другиот, но имам впечаток дека срцето на современиот човек и вредностите кои што, како да кажам, трендот на современото живење ги афирмира и ни ги наметнува, се крајно егоцентрични и самолюбиви. И да избегаме од тој концепт на живење можеме единствено во црквата. Се додека ги следиме трендовите кои што ги наметнува овој свет и концептите на живот, за сето она што е ин, што е популарно и така натаму, мислам дека сите го имаме тој впечаток и сме изморени веќе од тоа. Гледаме дека масовно, широк е патот кој што води во пропаст, но гледаме дека луѓето кои што одат по него стануваат доминантна категорија и тоа е, како да кажам, можеби најголемата трагедија која што ја живее современиот свет. Сега ќе преземе еден текст од нашата Кица Колбе, филозоф од Германија, која го цитира големиот писател Достоевски. Писателот е цитиран со зборовите: без Христос одеднаш се станува одвратно и погрешно. Покажете ми нешто подобро од Христа. Писателот на злосторство и казна, меѓу другото и пишува: покрај себе во прогонството и на слободата го имал пред се Евангелието. Дали на посланијата на Отец Бог се навраќаме единствено на вакви големи верски празници? Видете, зависи од која перспектива гледаме. Владе една огромна еуфорија и на запад, и на исток, и во сиот свет, сега за Божиќ. И сиот овој декор што го гледаме околу нас, кој што предизвикува еуфорија, намерно веламе еуфорија, не радост,
заради тоа што радоста е секогаш нежна, секогаш тивка и секогаш го подразбира другиот. Оти вистинската радост е секогаш извира од љубовна заедница која што ја градиме со другиот. И сега во свет во кој што човекот се развива како егоцентрично битие, тој често пати не изгледа дека се радува. Но после тоа празнење еуфорично е длабоко несреќен и депресивен. Верувам ке се согласиме сите, човекот никогаш не бил поосамен и никогаш не бил понесреќен. Наспроти сиот оној социјален живот што го има на социјалните мрежи, кој што е виртуелен, не е реален воопшто. Сеќавањето на празниците во една оваа форма што ја гледаме, Божиќна, треба да го иконизира најголемото чудо што се случи во историјата на човекот. Еве, Елка, гледам зад вас, Божиќна, таа е украсена, сета природа ја украсува, ми даваме празничен изглед и сјај, и дотеруваме се, бидејќи доаѓа специјален човек, специјален гостин, продира во времето и во историјата во овој свет, Богочовекот Христос. Тоа е всушност и звездата, иконизира Витлеемската звезда, која што им го покажала патот на мудреците. И кога ќе се издигнеме од севкупната символика кон реалноста на нашето постоење, а тоа е дека Бог толку го возлюби човекот, што го испрати својот единороден син да стане човек, самиот Бог се соблече од својата слава несоздадена и се облече во нашиот срам, во нашата голотија, не заради нешто друго. Можем да кажеме, не и за да не спаси, иако тоа е поентата, тоа е кулминацијата на неговото доаѓање, туку само за да не исплаши. Владика Јаков, споменувате дека луѓето пред се ставате акцент поточно на еуфоријата, а не на радоста. Колку денеска може човек да биде исполнет духовно, во услови кога подолг период се соочуваме со амбиент, живееме во општество на поделеност, на незадоволство, на револ, било да е социјален, економски, па и некој ќе рече на меѓународен план од аспект дека сме го промениле името и така натаму. Од оваа перспектива немам впечаток дека живеам во подобар свет. Немам впечаток дека се умножува мирот, дека се умножува радоста, дека се умножува љубовта. И токму во овие денови сите ние живееме во реалноста на конфликтите широм планетава наша. Без оглед на сето она што не расејува и што длабоко го потресува нашето битие и го вознемирува, го брка мирот од нас, можеме да речеме. Мирот не зависи од тоа, можем слободно да речеме, од перспектива на човек што доаѓа од манастир и што веќе поголемиот дел од животот го поминал во манастир, не зависи од тоа каде сме. Бидејќи мирот не зависи од географската положба, тоа е душевна состојба, духовна состојба, можеме да речеме. Можете да чувствувате немир во крајно самено место, па и во манастир, можем да речем, а можете да чувствувате, не само да чувствувате, туку и да ширите духовен и возвишен мир кој што не е од овој свет во најголемиот хаос на овој свет. Тоа го прават духовните луѓе, светите луѓе. И, впрочем, тоа го гледаме во животите на мачениците во ранохристијанскиот период, кои ги изведувале на плоштадите јавно да ги погубат, за да со тоа да ги заплашат христијаните кои што живееле во тајност. Тие ширеле мир и се молеле за своите мачители. Така да мирот во голема мера не зависи од нас, премногу дрско е човек да зборува за некаков мир и за некаква благосостојба духовна што ќе зависи од него, но зависи од нашиот однос со Бог. А индиректно зависи и од нашиот однос со секој еден човек, а особено со непријателите. Црквата е празна, кафулињата се полни, вака реагираше денове владиката Петар кога затекнал полупразен храм за време на литургија. Дали ова значи дека ние немаме навики за сослушување на проповедите или свештенството ги одбива верниците? Со одредени можеби помалку нелогични чекори, одлуки. А видете, јас лично, еве, ќе зборувам во своје име, мојот личен впечаток не е таков дека храмовите се празни.
Кај нас во Струмица, еве јас каде што служам, храмовите се преполни, надврстојат луѓето кога служим. И особено, доминантна категорија на неделните литургии, на празничните литургии, се младите луѓе. Младиот човек. Младиот човек е секогаш не се задоволува. Знаете, она површно живење со сето она што го нуди овој свет, младиот човек се заситува многу брзо. Секако дека имаме површни луѓе, имаме луѓе кои што се прилично подлабоки и секогаш ја бараат смислата на своето постоење во духот на оној цитат од Достоевски, што пред малку го изговоривте. И младиот човек е доволно паметен да свати дека не може овој свет ништо да му понуди. Во најмала рака не може да му даде одговор, да му даде решение за минливоста, за смртта. Не може сето она што го сака, што го љуби младиот човек, што го создава во својот релативно краток земен живот, сака да му даде вечна екзистенција. Никој не може, длабоко освестен човек не може да се помири со тоа дека се што љуби, се што градил, се што создавал во овој живот, да се помири со тоа дека ќе го предаде на гробот, да го голтне гробот на крајот и него самиот. Единствениот што нуди решение и одговори на тие прашања е Богочовекот Христос. Не се оградувам од одговорноста што имам како епископ, како свештеник, како човек на црквата, се враќам на вашето прашање. За тоа доколку постојат луѓе кои што на некој начин се повредени или се разочарале од некои наши постапки, од луѓето на црквата, од некоја наша реторика што сме ја негувале во одреден момент, заради тоа што ние сме луѓе, не сме совршени, имаме слабости, но ние народот секогаш го повикуваме и го водиме не кон себе, туку кон Богочовекот Христос, кој што е совршен. И во заедница со Него му нудиме, му даваме решение на младиот човек, на стариот човек, му нудиме решение за надминување на смртта и, како да кажам, и за осмислување не само на радосните и на убавите мигови во овој живот, туку и на оние помалку убавите и тажните кои што за жал во овој свет стануваат на некој начин доминантни, но во животот во Христос, во црквата, и тажните и неубавите моменти на крајот кулминираат, завршуваат со радост, налик на Христовото распнување, погребение, како да кажам, се на крајот проголтува радост и светлината на Христовото воскресение. Тоа е реториката, тоа е проповета на црквата и на секој човек на црквата. Гледате Трилин, гостин во емисијата владиката Јаков. Владика Јаков, еден свештеник на Македонската православна црква, деноден постави диагноза. После абортусот, жените добивале рак, папата дозволи сепак да се аминуваат истополови бракови, што инаку јавно ги на некој начин ги осуди нашиот поглавар господин Стефан. Што е вашиот став во однос на ова прашање? Поглаварот не рекол ништо лично свое, тоа е реторика на црквата, реторика на апостолите. Гледано од перспектива на црквата, на православната црква, на сите цркви, всушност, кога ќе речете брак, илјадници години наназад, човештвото, еве, тргнете христијанството, кое што е 2000 години и предходно, кога ќе речете брак, секогаш се подразбира на заедница помеѓу маж и жена. Тоа подразбираме под зборот брак. Затоа за нас ние сме многу сензитивни и чувствителни кога ќе речете брак. За било кој епископ, за било кој човек на црквата, бракот е света тајна. Инаку кога станува збор за било какви заедници надвор од црквата, кој што ќе прави, како државата, како системот ќе регулира некаква заедница, како да кажем, или некаков однос помеѓу две личности, сексуален, бизнис однос и така натаму, ние во тоа не навлегуваме. Но секогаш кога ќе речете брак, и како сме повикани да го кажеме својот став. И тоа е, како да кажем, доколку поглаварот, доколку архиепископот наш, господин Стефан, би се изразил поинаку или би рекол нешто поинаку тоа што го рекол, јас првиот би се разочарал од него. Владика,
Јаков, дали црквата има јатаци на бандити и криминалци во Македонија? Па не знам што конкретно подразбирате по тоа прашање. Црквата, кога веќе еве се служиме со такви квалификации, црквата секогаш квалификации кои што, како да кажам, карактеризираат или дефинираат нешто што само по себе е лошо или е грев, или луѓе што направиле некаков грев во одреден миг од животот. Црквата и такако е место кое што е единствената последната надеж за оние кои што се огрешиле, кои што сгрешиле. Во црквата, како да кажам, нема место за оние луѓе кои што сметаат дека греф не сториле. Не дека самата црква не прави место за нив, туку заради тоа што тие самите сметаат дека немаат потреба од црквите, се сметаат за совршени, а Христос ја возглавува и ја води црквата. А самиот тој рече, не дојдов да ги повикам праведниците, туку грешниците да ги приведам на покаяние. Тој дојде заради грешните луѓе. Така да ако некој но во црквата кога доаѓаат луѓето кои што сгрешиле, кои што го промашиле животот во одреден миг од својот живот, а црквата е место на покаяние на грешниците, луѓе кои што веќе не се поистоветуваат со својот грев и кои што одлучиле да го променат својот живот. Така да во таа смисла, во тој контекст, не знам дали сте задоволни со одговорот, и така како црквата илјадници години правела место и Христос на едно место кога го осудува дека седи и пие со митници и со грешници, оние што сметале за себе дека се совршени, му велеле, видете го пие со митници и со грешници. Тој вели, се лажете, блудниците и митниците ќе ви испреварат во Царството Небесно. Не случајно ви го поставив ова прашање, бидејќи вие сте во помалата група на владици кои се дистанцираше од иницијативата со критики и дистанца кон иницијативата за заштита на црквата и името на Македонската православна црква во Охридска архиепископија. Потоа иницијатор беше на таа идеја Палевски, Палчо, кој разгрме кон вас, кон владиците Наум, Партени, Пимен, поглаварот Стефан. И сега прашањето е многу директно. Дали Палевски, Палчо, имаше заштита од одредени владици во Македонската православна црква? Видете, јас не сакам воопшто да зборувам и да го споменувам тој човек, додека беше актуелен и додека многу луѓе веројатно сметаат дека тој прави нешто добро. Јас и повеќето епископи, го споменав ти поглаварот, видовме дека едноставно не може да има тука никаква заедница, ништо заедничко, заради тоа што тоа го споменав јас и на својата беседа, своето обраќање за празникот на Свети Климент Охридски во Соборниот храм, дека на црквата не и требаат херои, кои што ќе ја спасуваат црквата, мачејќи и повредувајќи други луѓе. Како да кажам, кои што ќе зборуваат со некој друг јазик, а не со јазикот на апостолите, на светите оци, со јазикот Христов на Евангелието. И тоа треба да биде, можеби, првиот импулс, сигнал за секој добронамерен човек во црквата, епископ, клирик, лаик, едноставно да се оградуваме. И доминантна категорија беа епископите кои што едноставно, веројатно заради тоа бевме мета на линч и мета на напади. Јас ниту ќе го карактеризирам, ниту ќе го квалификувам тој човек, иако имаше квалификации, тој е се уште осомничен, но од оваа перспектива реков, ниту демантирав, ниту се бранев, ниту се занимавав, заради тоа што сметав дека не е вредно. Нашата реторика е секогаш позитивна. Ние зборуваме за Христос. Но еве тоа нека биде воедно апел до секој добронамерен човек. Не и требаат на црквата луѓе херои кои што се подготвени да убиваат, да тероризираат, да измачуваат, да се изживуваат, да навредуваат други луѓе. Владика Јаков, Македонската православна црква, синодот на Македонската православна црква, пред новогодишните празници имаше синодска седница на која изразивте став во однос на и реагиравте за мешувањето
на партијата Самоопределување на косовскиот премиер во изборна трка во Македонија. Но она што јавноста не чу после таа синодска средба, да изразите во најмала рака сочувство кон девојчето, малолетното девојче кој беше убиено токму од Палчо и од Велешанецот. Црквата веројатно требаше да излезе со својот став или не требаше. Затоа реков, ние како црква не велам дека некогаш не правиме превиди и така натаму, но јас сум сигурен, јас лично служев 40 литургии и секој ден на богослужбите во манастирите наши се спомнува и двете имења, и на Вања и на Панче. И за сите тие луѓе кои што се повредени, кои што се... Јас верувам дека добар дел од свештениците кои што се блиску до тие семејства, бидејќи знам дека на една од жртвите од тие убиства, од семејството, се луѓе кои што одат во црква, кои што се побожни, имаат контакти со своите, како да кажам, духовници, свештеници. Црквата не е секогаш принудена и не може никој да ја принуди да делува институционално. Таа го прави тоа, доколку смета дека е потребно. Кога зборувате за црква, црквата, општеството, луѓето, народот го проникнува од најниско до највисоко ниво. Нема дом во кој што нашите свештеници не влегуваат кога одат на водосвет. Така да сум сигурен дека парохиските свештеници на тие семејства ги знаат и ми ја дале таа утеха. А кога еден свештеник утешува некого, тој не го прави тоа во свое лично име, туку го прави во име на црквата. Така да не би рекол дека црквата може би официјално, институционално не изразила сочувство, но и така ако била со тие семејства и црквата е таму секогаш со оние од кои што имаат потреба од неја. По томосот од Српската православна црква, што уште преостанува за конечно интегрирање на самостојната македонска православна црква? Видете, после оној томос... Таа постапка да се заокружи целосно. Да, после томосот кој што го добивме, ни го врачи неговата светост, патриархот српски господин Порфири, заедно со соборот на Српската православна црква, ние уште не можеме да престанеме да се радуваме на тој миг кој што заокружи едно наше, како да кажем, еден наш крик, едно наше барање, кое што барање за препознавање. Не дека ние нешто особено добивме, што немавме, дека добивме автокефалија. Автокефалијата е црковна реалност, е фактичка реалност која што ја живе македонската црква, македонскиот народ од 67 па навака. Она што ние го добивме на претек, без никакво задржување, без да задржи нешто Српската црква за себе, без никакви уцени, целосно, она преградка братска за која што зборував предмалку, ја видовме широко отворена. И се уште се радуваме на таа преградка која што е заедничка, едни на други, и таа радост би ја живееле во полнота да заврши тој круг на произнесување на сите останати цркви. Какво е внатрешното единство во Македонската православна црква и каков е односот денес по спојувањето, односно во најмала рака повраќањето на Јован во Македонската православна црква? Го слушали гласот на поглаварот? Или се уште постојат одредени разлики или разногласие внатре? Видете, црквата е заедница на реални личности, со сета нивна автентичност, оригиналност. Тоа секако ги подразбира покрај добродетелите, нели, врлините и слабостите. Така и меѓу нас епископите некогаш има недоразбирање и така натаму, но еве нека не се грижи никој, браќата кои што се интегрира, кои што добија епархии во начело со митрополитот Јован, и такако и тие архиереи, тие браќа наши спаѓаат и влегуваат во склоп на она преградка братска, исполнета со љубов и со радост, која што зборував пред малку.
Владика Јаков, ви благодарам за многу години празниците и успешна година 2024. Амин, амин. И вам исто ви посакувам се најдобро. Следевте интервју со владиката Јаков од Струмичката епархија, кој всушност е и дел од Македонската православна црква Охридска архиепископија. Кратка пауза, потоа продолжуваме со останатите соговорници и гости за ова празнично издание на ТВ магазинот Тренинг. Следете не. Година на динамични, непредвидливи настани. Предизвиците на патот кон добивањето на томосот од СПЦ за признаена автокефална црква во светот на православието. Но и прилично изненадувачки реакции од Македонската православна црква Охридска архиепископија. За нив во ова издание празнично гостин и соговорник ќе биде колегата и уредник во Сител Маријан Николовски, кој всушност е и уредник на порталот religija.mk. Николовски, дали МПЦ Охридска архиепископија конечно е со признаета автокефалност од Српската православна црква? Македонската православна црква, да подсетам, веќе влегува тоа ќе биде втор Божик, што го слави како црква која доби согласност со Српската православна црква за автокефалност, но се уште останува православниот свет не признаена целосна автокефална православна црква. Со други зборови, во моментов Македонската православна црква де факто е автокефална црква во рамките на Српската православна црква, а де јуре е автономна црква во јурисдикските и канонски граници на Српската православна црква. Што би значило дека целиот тој процес допрва треба докрај да се дозаврши. Проблемот во принцип и оваа година што помина ќе беше завршен, затоа што немаше да има никакви пречки за Вселенскиот патријарх да го издаде посакуваниот канонски томос за нејзината автокефалност, со што и сите православни цркви во светот ќе го впише архиепископот на МПЦ Охридската архиепископија во своите дипсици и практично тя беше заокружена автокефалноста, но проблемот настана веројатно некаде на Божит минатата година, кога овде во Скопје изненадно дојде шефот на руската црковна дипломатија Антони и подоцна следува серија секојдневни речиси, неделни, месечни средби на релација со човекот кој што беше во руското црковно подворје во Софија, кој подоцна му беше забранет влез во Македонија и протеран од Бугарија. И што во меѓувреме се случи после тој 6-7 јануари минатата година до ден денеска е прашање во кое што Македонската православна црква, односно синодот треба да одговори, но тој е период во кој што беа целосно блокирани разговорите со Вселенската патријаршија. Лага е дека Вселенската патријаршија бара да МПЦ се откаже од диаспората по интерес на Вселенската патријаршија. Лага е дека Вселенската патријаршија бара да МПЦ биде обезличена и да никој никаде не смее да го спомнува името Македонска православна црква. Сето тоа се конструкции кои што во јавноста ги пласира владиците за кои што председателот Стево Пендаревски, да подсетиме, во едно интервју рече дека по информации на своите пријателски служби од НАТО се воде бела релација со руските разузнавачки служби. Вистината е следна, дека некаде последниот обид за продолжување на разговорите со Вселенска патријаршија во јуни месец, кога на Македонската православна црква практично и е овозможено се. 3 точки се на кои треба да се разговара. Тоа е прашањето околу што сакаме име за црква по кое ние ќе бидеме запишана во диптихот на Вселенската патријаршија, дали тоа е православна црква на Северна Македонија или Охридска архиепископија. Второто прашање се однесува околу титулирањето на епархиите во диаспората, не нивно укинување, туку да не се поклопува титулата на нашите владици со титулата на Вселенскиот патријарх. И третото клучно прашање е Македонската православна црква всушност да го ревидира својот тврд став и единствен тврд став во поглед на украинското прашање, дека ќе сослужуваат со украинската црква тогаш, односно православна црква на Украина, која што е автокефална од Вселенската патријаршија, тогаш кога сите цркви ќе сослужуваат. Вселенската патријаршија не бара ние да признаеме православната црква на Украина сега
или у догледно време, но да го ревидираме ставот дека ќе сослужуваме тогаш кога ќе се создадат услови за сослужување, било каква формулација. На тоа остро се противи двајца владици, тоа е владиката Петар и владиката Григорий, и едноставно ние денеска сме заложници на руските црковни интереси во православниот свет, а не на нашите црковни национални интереси да станеме автокефална црква конечно. Конечно дојде до реинтеграција на свештенството на ПОА и владиката Јован во Македонската православна црква Охридска архиепископија. Како успеа да се премостат тие разлики, особено помеѓу МПЦ и ПОА? Што беше пресудно и како сега функционираат? Во принцип, тоа прашање беше затворено со затварањето на прашањето на проблемот меѓу МПЦ и СПЦ и добивањето на согласноста од СПЦ за автокефален статус. Тоа беше логичен след на решение дека ПОА ќе мора да биде инкорпорирана во МПЦ како решение за тоа што де факто не може да постојат две цркви на едно канонско подрачје. И тоа беше след процес кој што логично следуваше. Имаше тука малку недоразбирање кај одредени структури во МПЦ, но веројатно подоцна се најде она комбинација која што за волја на вистината и поприлично конструктивно се однесе во целиот овој процес, особено Јован кој што да не забораваме од позиција архиепископ се согласи да биде на позиција митрополит во Македонската православна црква, останатите двајца, тројца членови на ПОА практично немаат дерогирање или деградација на нивниот на нивната епископска титула. Тие беа епископи во составот на СПЦ и сега се епископи во Македонската православна црква. Двајца од нив управуваа со епархии, еден беше викарен епископ, што значи беше следна околност и мислам дека тоа е добро што конечно така се заврши тоа прашање. Гледам дека од она што можам да го видам, Јован е поприлично добро прифатен во Крушево и Димир Хисар. И гледав и неговите настапи, литургии, така што очекувам некој конструктивен пристап и во поглед на прашањето за автокефалноста, но и во поглед на развојот на МПЦ. Споменавте за големото влијание, па и директното мешање на руската црква и одредени руски разузнавачки служби во црковниот свет. Како да се амортизира или како успеа да се амортизира овој удар од руските служби? По принцип, тоа е прашање на интерна, внатрешна отпорност на секоја црква. Руската православна црква не е само да се меша во Македонија и во МПЦ, неизината веќе неколку години проактивна дипломатско, државно, црковна улога, таа е всушност креатор на знаете како, на црквата и линијата црковна низ православниот свет кај другите држави и ја користи руската црква како простор за влијание во поглед во функција и во корист на државната политика на руската држава. И тука тоа е идентична, значи секоја црква е под некакво влијание, обид за влијание, но секоја црква си создава својот брамбен механизам како да се спротистави на руската црква, не да влезе у војна, у конфликт со нејзе, но едноставно да се спротистави на руската црква и да се ги користи, односно да ги промовира и практикува своите црковни национални интереси. Бугарскиот аналитичар Николај Крстев оцени дека руските агенти преку црковните канали и во Србија работат на дестабилизација на црквата, но и генерално регионот. Што е целта всушност? Да се дестабилизира, освен да се испрати порака до црковните великодостојници и да се дестабилизира регионот во поширок контекст? Директната филозофија на руската црква е привлекување на православните верници на своја страна, наспроти филозофијата дека центарот на православието е 2000 години фанар и во продолжение треба да биде третиот Рим, како што го дефинира и самиот Путин, треба да биде Москва. Тоа е една филозофија, но втората приказна е баш она геополитичка состојба, играњето на политиката, на руската државна политика во поглед на позиционирањето во светот. И нормално црквата игра поприлично масовна улога
во тоа. И тоа не е само тука. Земете ситуацијата во Антиохија, во Александрија, кај што постојат православни цркви. И таму се мешаат. Следите празнични изданија на Трин, гостин мојот колега од Сител и религија.мк, Маријан Николовски. Колку аферата со Палчо, кој е осомничен за двојното убиство, особено неговите врски со одредени велико со дел од владиците, создава дополнителни сомнежи за руско влијание, има и подоби и директни поточно прозивки од Палчо до одредени владици во Македонската православна црква. Да не заборавиме, личност за која што зборувате се закануваше директно на архиепископот Стефан, се закануваше директно на епископот Партени, на епископот Јаков, на владиката Пимен, на владиката Наум. И сега можем да ги набројам уште десетици други. Не се закануваше само на тројца владици. На Петар, на Григорий и на Агатангел. Со нив тројцата собираше потписи за некакво зачувување на името на Македонската православна црква кој што никој не го бара. Синодот одржа пред некој ден синодска седница во кој што донел заклучок дека загрижувачки било тоа што во кампањата ќе се вклучиле наводно Курти од Приштина и дека тоа не било добро. Една реченица сочувство не изразија за Вања и за Велешанецот. Јавно сочувство Македонската православна црква не изрази. Дали Палчо имал поддршка од дел од владиците членови на синодот? Палчо имаше веројатно не само поддршка, него дел од владиците на синодот го пумпаа со информации да плюка по другите владици. Му сервираа информации да плюка по другите владици. Тоа е жално што се случува во самиот синод. А седат на една маса. И пак велам, напишале соопштение во кое изгражуваат загриженост дека Курти ќе се мешал во политичката сцена во Македонија, а еден збор нема за настанот кој што нема грозен настан 30 години во Македонија. Еден збор како да не постои. А при тоа на таа маса барем тројца владици секојдневно комуницираа со тој човек. Дали Македонската православна црква, Охридска архиепископија, несвесно или можеби свесно влета во политички играри? Во кој контекст? Та цел живот е у политички играри на еден или на друг начин. Па и во контекст на и престојните избори. Секогаш се држат официјално настрана, но потоа застануваат. Да не се лажеме, сите во Македонија знаат дека владиците имаат симпатии кон една или кон друга политичка групација, тоа било долго време така. Директно и индиректно постоеле и у претходни изборни циклуси мешања, имаше ситуации кога благословуваа кандидати, ако се сеќавате. Но тоа е најмалиот проблем во Македонската православна црква. Тама има многу посериозен проблем. Николовски, што се другите препознатливи точки на нашата црква во општествената заедница? Препознатливи точки, па да речеме, за мене се тоа поединци ликови. Да не ги спомнувам сега сите кои што ги знам, но луѓето кои што ја сватија мисијата на црквата во 21. век некако црква за венчавки, институција за венчавки и погреби, туку како институција за христијанизација и институција на љубов кон луѓето на кои што им е потребна и кои што овозможија доближување на ранливите категории општеството до црквата, од кој би црпеле на еден или на друг начин благослов и поддршка за своите проблеми, се за мене ликови кои што ја имаат разбрано современата улога и мисија на една црква во општеството. Пак ти кажам, да не спомнам некој, а некој да ги заборавам, ќе го спомнам како еден од ликовите кој што е најекспониран во јавноста, да речеме свештеникот Оливер од Драчево, кој што организира и група други млади свештеници организира големи хуманитарни мисии и така тука тоа треба да биде, знаете како,
Романската православна црква, обично ја спомнувам често, е символ за тоа како треба да изгледа една православна црква. Не знаат дека има повеќе од 1000 институции социјални кои што ги финансираат, од школи за градинки за сиромашни до болници, до институции кои што овозможуваат на луѓето да ја почувствуваат христијанската љубов онака како што е потребно, а не да бидат задојувани со флоскули како Светиот Грал е закопан некаде тука во центарот на Македонија и затоа цел свет сака да ни уништи нас. Препознаваш кај владиците скромност или раскалашеност? Зависи кај кој како. Јас ќе ви потсетам на ситуација на покојниот српски патриарх Павле, кога прашале колеги новинари, ваша светост каже, вика, на синот, вика, идете ви пешке со автобусом и трамвајом, ќе зборам македонски, а вика сите владици други доаѓаат со мерцедеси, со големи коли, и они вика, тоа е така затоа што се завештале на сиромаштија. И ви гледа како, па замисли да не се завештале на сиромаштија, со хеликоптери ќе доаѓаат на синот. Благодарам за гостувањето во емисијата. Беше драго. Следете тренинг, гостин и соговорник беше колегата Маријан Николовски од ТВ Сител и од порталот religija.mk. Немој да молчиш, немој да стоиш настрана, другарче. Ако молчиш и ти учествуваш, да, помогни, побарај помош и пријави. Крени глас против врсничкото насилство. Во светот на Биби, медиумски феномен на гледана серија со македонска продукција. Биби и Боби ги привлекува најмладите, ги опива пред малите екрани, но ги одмара и родителите. Која е глумицата која го позајмува гласот за поистоветување со најмладата популација? Како да се задржи вниманието, како да се анимираат младите? Во ова издание на тренинг гостинка е актерката Слагјана Вујошевиќ, која е дел од турскиот театар, но и многу често го позајмува својот глас и во останати турски серии, но и е истовремено и актерка. Добре дојдовте. Добре најдов. Вујошевиќ, она што на почеток би сакал да чуеме од вас, што е првичниот момент или предизвик за да се анимираат најмладите? Гласот, ликот, гестикулациите? Би рекла комбинација од се и многу повеќе од тоа. За анимација на најмладата публика, пред се сметам дека треба да се прифати одговорноста. Многу е важно, ми се чини дека еден човек не е доволен. Доволен е тим од повеќе луѓе, од повеќе креативци, кои што всушност ги исполнуваат сите овие работи кои што ги набројавте. Таков е светот на Биби, проект кој што она што и се сервира на крајот на публиката е резултат на многу вложен труд на психолози, педагози, аниматори, илустратори, автори, актери, актери кои што делуваат преку гласот само, актери кои што го поземуваат и телото со маска на сцена. Така што е буквално многу внимание и многу љубов и еден убав тим. Bebeğim nasıl? İyi mi? Maalesef onu kaybettim. Hayır. Hayır bebeğim ölemez. Hayır. Kristina lütfen sakin ol. Çok kan kaybettin. Bırak beni! Sakin ol. Her şey yoluna girecek. Bu halde hiçbir yere gidemezsin. Кога сме кај сериите, вие и играте во некој од турските серии. Како се подготвувате? Имајќи во предвид дека всушност играте на тук терен. Глумите во театри кои не се блиски до вас. Да, пред се актерската игра на друг јазик е многу интересен предизвик кој што го топло го препорачувам на секој млад актер, бидејќи пред се изучување на еден друг јазик, при тоа усвојување, би рекла, блиску како до мајчиниот јазик, бидејќи е скоро и невозможно нели да го направиме да биде како наш мајчин јазик,
Меѓутоа, креацијата на друг јазик подразбира впивање на целиот тој менталитет на тој народ кој што го говори јазикот, проучување на целата култура за тој јазик, повторно на народот кој што го говори јазикот, така што подразбира многу истражување, впивање на манири, нели, секој народ има своји специфични карактеристики, одлики, така што всушност јазикот е уште една карактеристика на ликот кој што се креира. Секој лик е оригинален, посебен. Овде се додава и јазикот како уште една карактеристика на која што треба да и се посвети посебно внимание. Било да станува збор за играње на друг дијалект, било да станува збор за говорење на сосема друг јазик кој што не е мајчин, или во мојот случај, јас требаше да изучувам, со оглед на тоа дека јас не можам да го говорам турскиот јазик како мајчин јазик, јас повторно требаше да уловам некакви акценти кои што се турско-руски, турско-молдависки, за да можам да ги доловам тие ликови кои што ги играм, а тоа беа Кристина и Вера конкретно во тие две серии, кои што едната беше од Молдавија, едната беше од Русија, третата серија бев од Ахскала турка, како ќе речам. Така што специфични ликови кои што се изборуваат на некој посебен дијалект, а мене секако јазикот ми е сам по себе стран, така да. Милушевиќ, како вие гледате или ги коментирате на некој начин што многу често ќе слушнеме коментар, преплавени сме од турски серии, од шпански серии, малку или се помалку имаме македонска домашна продукција. Да. Па јас ми се чини дека сега имаме повеќе од претходно домашна продукција, многу повеќе, што не значи дека е доволно. Ми се чини дека е убаво да прикажуваме и странски серии кај нас, бидејќи на тој начин се учи, се разменува, се учи како треба и како не треба, се инспирираме, се мотивираме да создадеме нешто наше, така што сметам дека во последниве години се случува еден подем на тоа поле, но дефинитивно не е доволно, треба да продолжи да расте. Најважно е да си поставиш предизвик и да бидеш искрен пред себе. Цитирам една ваша изјава. Може ли во ова време да се биде искрен, отворен во едно општество каде социјалниот амбиент, во социјалниот амбиент владее недоверба, предрасуди владеат? Може, мора и треба да се биде искрен. Тоа ми се чини само така ќе излеземе од оваа криза. Пред се да бидеме искрени кон себе си, да ми се чини дека сето ова што се случува е затоа што многу малку луѓе знаат точно што сакаат, што им треба, многу работи се наметнати. Јас се фаќам себе си како многу често ми е наметнато што треба да сакам, што треба да ми треба. Во оваа трка за преживување, уметноста стана работно место, значи одењето на проба стана работно место, независните проекти се претворија во тезги а во суштина заборавивме зошто почнавме да се занимаваме со уметност. Еве јас конкретно зборувам од моја позиција. Веројатно се случува тоа и во сите други сфери на едно општество. Велите дека сте се соочиле со предизвикот нешто да ви биде наметнато. Зарем не можете, вие па и другите не можеме да одолееме на притисоците? Ми се чини дека можеме и дека треба да одолееме на притисоците, а тоа ќе го направиме само доколку останеме автентични со она прво чувство зошто сме почнале да го правиме тоа што го правиме. Од било која професија, зошто јас се занимавам со уметност, кој бил мојот прв жар, мојата прва страст кон театарот, кон филмот, кон телевизијата како медиум во кој што јас ќе се изразувам. Така што само доколку го задржиме фокусот на тоа што ние вистински го сакаме, можеме да останеме автентични на себе си, да не дозволиме тие предизвици, тие наметнати желби и потреби да ни го отргнуваат чекорот од нашиот зацртан пат, тогаш ќе бидеме задоволни сами со себе и нема никому да му правиме лошо. Што прави или како успева уметникот да влијае врз создавањето на вистински вредности, нови ликови, идоли? Се трудиме да создаваме веројатно проекти кои што ќе ги разбудат одново
вистинските вредности. Мене ми е чест и задоволство да бидам дел од проектот Светот на Биби, кој што мислам дека има токму таква мисија. Светот на Биби одново и одново ги буди, ги наметнува оние прави вредности. Зборувам за вредности во домот, најблискиот круг, преку друштвени игри се сплотуваат сите членови на семејството да и бидат дома заедно. Преку содржини, сказни, песни се буди одново љубовта кон уметноста, кон пишувањето, кон читањето. Преку разни други активности, дали станува збор за лабораторијата IQ-Up, која што ја буди желбата за учење, за истражување кај најмладите. А најмладите ми се чини се темел на секое општество и е многу важно сите работи да се менуваат од корен, а тие се коренот. Така тие ќе бидат идните генерации, идните возрастни луѓе кои што ќе го претворат општеството во едно ќе создадат една подобра, поубава средина за живење. Во секојдневието речиси постојано се соочуваме со некакви предизвици. Кој е за вас најголемиот предизвик? Да се обидувам одново и одново да ги гледам убавите работи во сето ова лошо што не обкружува. Толку сме обкружени со црнило? Не, јас би рекла дека ние сме обкружени подеднакво и со добро, и со лошо, и со убаво, и со неубаво. Меѓутоа, како да ја изгубивме моќта да се фокусираме на убавото. Така што верувам дека секоја паричка има две страни, во секоја ситуација има и убаво и лошо, колку и да во моментот не изгледа невозможно, ми се чини дека е многу важно да продолжиме да се фокусираме на убавите работи и така да правиме да растат, да се размножуваат, да се заразуваме меѓусебно со таа позитивна енергија и така да го засениме мракот, односно да му само со светлина можеме да го победиме мракот. Каде и каде би сакале да живеете? Сега и овде. Не ми е важно географски, ако ме прашувате. Важно ми е каде и да сум таму каде што сум. Дали се во парите? Ништо не е во парите. Парите се една имагинација во која што сите сме се согласиле да веруваме. Што би рекол Јувал Ноа Харари. Дали ве нервираат политичари кои се лоши актери, уште полоши говорници? Не ме нервираат, ама жал ми е за нив. Кога велите не ве нервираат политичарите, но ги сожалувате, обратно ќе свртам тезата. Мислите ли дека политичарите им е жал, им е грижа за граѓаните? Не знам дали сакам да генерализирам. Политичар во права смисла на зборот би требало да има да ја разбере својата функција, дека всушност неговата позиција е во функција на граѓаните и тоа подразбира прифаќање на целата состојба, согледување на одговорноста која што ја има на таа позиција и тоа подразбира не сожалување, туку слушање на граѓаните. Знаеме ли каде се движиме? Повторно индивидуално, некои знаат, некои се водени, на некои им треба патоказ и тоа е во ред. Меѓутоа, не е во ред кога некој што не знае каде се движи, зад себе влече толпа луѓе. Јошевиќ, на крајот ќе завршиме поточно околу македонската култура.
До кога културата ќе биде на маргините? Или може би грешам во мојата проценка? Се појавуваат на премиери за да ги видат, да ги сликаат, а потоа речи си многу често, било да е театар, било да е кино, салите се полупразни. Веројатно е во Било да е моето... опера. Веројатно е повторно резултат на моето домашно воспитување, но јас сметам дека повторно одговорноста треба да ја бараме кај себе, а тоа сме тие кои што сме, оние кои што ја шириме уметноста, ја шириме културата, уметниците, сметам дека сме подеднакво одговорни. Значи, ние треба да се избориме, ние треба да наметнеме, да ги разбудиме оние вредности кои што претходно во минатото биле многу актуелни, се разбира. Сите оние луѓе кои што се на државни позиции, кои што даваат внимание конкретно, а сега тие се во фокусот нели на вниманието, кога би го пренеле тоа внимание на културата и таа ќе се воздигне. Така што со взаемна работа, взаемно осмислување на таа мисија и визија за растење на културата во нашата земја, можеме само да ја тргнеме од маргините. Но сепак сметам дека и на маргините таа има исклучително значајно влијание и успева да се протне во некои пори, да наметне некои вистински вредности. Не би била толку негативна во тој контекст, но дефинитивно сметам дека треба да со заемен труд да ја тргнеме од таму каде што не треба да биде. Благодарам за гостувањето. Ви благодарам и вам. Следете разговор со актерката Слагена Војошевиќ, главниот лик или надсинхронизатор на Биби, поточно Светот на Биби, таа инаку е и директорка на Скомрахи. Божик, не случајно е народната пред и по Божик дома да си. Колку да преброиме, колку желби имаме, како да ги реализираме и да ги оствариме. Со таков сон и јаве се живее во световниот свет. Нека е за добро. Гледавте Трилинг, празнично издание. Се гледаме за 7 дена во исто време. Петок, 20 часот и 45 минути. Сега ви посакувам убава празнична вечер. Довидување до тогаш.